Инвестициите во здравството се едни од најголемите приоритети на владата, изјави денеска премиерот Груевски. Стратегијата за модернизација и унапредување на македонскиот здравствен систем продолжува и се подпира на 4 носечки столбови. Инвестиции во здравствената инфраструктура, односно изградба на нови болници амбуланти, како и реконструкција и модернизација на веќе постоечките. Инвестиции во нова медицинска опрема, зајакнување на медицинскиот персонал, модернизација на систем во здравството. Во здравствената инфраструктура во тек е инвестициски циклус во вредност од 150 милиони евра. Дел од инвестициите се реализирани, дел се во тек. Меѓу позначајните се новата универзитетска клиника за гинекологија и акушерство, која пуштивме во 2011-та. Новиот диагностичко-ургентен центар во клиничката болница Тетово. Комплетно реконструираната обшта болница во Охрид. Реконструираната гинеколошка болница во Чаир. Реконструираната болница за белодробни заболувања и туберкулоза Јасеново во Велес. Реконструираната поликлиника Букурешт. Во завршна фаза и многу скоро, овој месец, очекуваме да го пуштиме и новиот ПЕТ центар. Пред еден месец започнавме со реконструкција на клиничката болница во Битола. Денове започнавме со реконструкција и на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо во Охрид. А до крајот на годината ќе почнат градежните работи за реконструкција на општата болница Прилеп. Во делот на набавката на нова медицинска опрема досега се инвестирани над 100 милиони евра со цел унапредување на квалитетот на услугите. Неодамна се промовираа два нови апарати за компјутерска томографија. Дополнителни два ќе бидат инсталирани во Универзитетската клиника за детски болести и во специјалната болница Свети Еразмо. Се спроведе и групна набавка на 6 мамографи во вкупна вредност од околу 40 милиони денари. Се отпочне и постапка за набавка на 12 нови амбулантни возила за итната медицинска помош при здравствен дом Скопје, истакна премиерот. Уште еден сегмент во кој се вложува е едукацијата на медицинскиот кадар. Досега 2084 здравствени работници се едуцирани во врвни медицински центри во странство, а со истата динамика се продолжува и следната година. Ова е исклучително значаен проект со кој овозможуваме медицинскиот персонал да се стекне со нови знаења и вештини за примена на најсовремените научни методи и техники во некои од најдобрите здравствени центри во светот. По завршените едукации, македонските лекари го пренесуваат стекнатото знаење и искуство во својата матична установа, со што придонесуваат кон унапредување на квалитетот на здравствените услуги, а со тоа и кон целокупното унапредување на здравствениот систем во Македонија. Груевски истакна дека владата ќе продолжи да работи во сите можни полиња со цел подобро здравство и подобри здравствени услуги на нашите граѓани.